Земавте билет за појадок на мост? Не. Не земавте? Не. А планирате да земете нешто или? Бога ми не. Имаме некои обврски дома. Не може. Нема да појадувате? Нема. Нека се вложи малку повеќе во сиротињата, не во тие. Тоа е реклама. Земавме. Молам? Земавме. Да? Ви се допаѓа манифестацијата? Еми што е тоа? А имаше многу гужва? Немаше многу. Заинтересираноста голема е, сметате или не? Добро беше. Пошто некои од медиумите објавија дека имало тепачка ова утро таму. Вие ова утро земавте ли? А, ова утро, да, се скара едни имаше. Да? Да, да, се скара. И на крај земаа сите или? Земаа тие сите, ама тие се скараа двајца преку ред, еден сакаше да зема, тој не му даше ред и му се раскара таму. Не. А планирате да земете? Да, да, планирам. Кога? Е, билети ви велат дека нема многу. Ќе видам, ќе по друштво да најдам, сам сум. А ви се допаѓа манифестацијата? А, многу е убаво. Не. А планирате да земете? Не. Вие нема да појадувате на мост? Нема да појадам, си појадам дома. Земавте билет за појадок на мост? Не сме земале, деца. А планирате да земете? Здравје Боже, ќе видиме. Да, ви се допаѓа ли генерално манифестацијата? Не е лоша манифестацијата сега, кој нема нека земе, сиромаси. Да, вие, господине? Што? Земавте билет? Не треба. Ќе не лажат со сендвич на мост. Не, нека дадат плати, поголеми пензии. Ја гледав еднаш таму, многу прљаво, нема на мостот, не се јаде, оние чинии кај ги стават на тоа циментото, на тие ступчињата ги стават, па таму јадат. Прљаво. Блуткава храна без вкус, тоа е само мижење, лажење на народот. А храната не е добра. Не е добра за овие социјалци. Само го лажат народот.